Golo brdo. Maška nosija. Teritorijalno, predelot Golo brdo е подален во Македонија и Албанија, но етнолошки, тоа е дел од Дебарската област. На исток граничи со Дебарско поле и Жупа, на југ преку Јабланица со Дебарски Дримкол, на југозапад со албанскиот предел Черменика, на запад со албанскиот предел Мартиниши, а на север со Грика Мазе. Машката носија од Голо брдо ја сочинуваат кошула, гаки, фустан, бечеви, шалвари, джамаден, минтан, појас, долама, кусале, гуња, чораби, тозлуци и капи. Кошулата е од бело платно, кроена од преден и заден стан со рамни ракави, кои биле слободно пуштени или собрани со манжетни. Гаќите се изработувале од истото платно како кошулата и биле долги до глуждовите. Се носеле под бечвите и шалварите. Фустанот е с долниште од бело платно, кроено со дури до 300 клинови. Бечвите се изработувале од бела клашна, со долги и тесни ногавици. Во периодот пред Втората светска војна, почнале да се изработуваат бечви и од црна клашна, наменети за зимно време. Шалварите се изработувале од тенка клашна, а биле кроени со широки ногавици. Кон крајот на 19. век, сите носеле шалвари од бела клашна. Помеѓу двете светски војни се носеле црни шалвари, а бели носеле се уште само оние кои не можеле да си дозволат да купат боја. Джамаден е кратка до појасна облека, со или без ракави, од бела клашна. Минтан е кратка до појасна облека, без ракави, изработен од памучно платно, од внатрешната страна подплетен и пополнет со памук. Појасот е волнен. Младите мажи носеле црвен, а постарите темно црвен појас. Доламата се изработувала од бела клашна. Таа е горна облека со ракави, а долга до колената. Се носела за венчавање, а потоа се чувала и за смртна постела. Кусалето е до појасна облека од црна клашна и со ракави до лактите. Јаката е голема, со правоаголна форма, која по потреба се формира во ќулавка. Чорабите биле волнени и плетени. Постарите носеле бели чорапи, додека пак помладите мажи носеле орнаментирани на црвена основа. Се носеле и тозлуци, вид на подколеници. На главата се носела капа шубара или плиток скадарски фес со син свилен пискул. Yeah.